треба доволно време да се посвети за да се изработи една маска која е повеќе намеска. Оваа маска може да се испере, да се испегла и да се употреби повторно. Се обележуваат свикови, се мине еден дел, уште еден дел на машина. Иако станува збор за сложена процедура, Славица од Велес и по неколку часа дневно поминува на својата машина за шиење за да изработи што повеќе маски за заштита во време кога пандемијата со коронавирусот зафаќа многу луѓе. Идејата за оваа благородна мисија за кратко време се преточила во реалност, вели Ружица Николова. Маските кои тие ги создаваат завршуваат во здравствените установи во нивниот град. Седејќи дома, сакав да го искористам слободното време и да помогнеме пред се на здравствените работници, бидејќи сите, како мајки, знаеме колку тие здравствени работници некогаш ни биле многу потребни во животот. Мислев дека е момент и право време сега да им се одолжиме за седото. Ние прво бараме од нив поддршка кога сме болни. Чекаме од нив да ни помогнат. Сега дојде време да можеме ние да им помогнеме. Ружица вели дека во изработката го вклучила дури своето семејство. Првите 1200 маски веќе биле предадени во вистински раце. Горда сум што им покажав на децата дека треба да се помага, бидејќи ги вклучив и нив, која во сечење на врвци, која во чистење на конец. И не запираме тука, ќе шиеме и ќе нудиме помош се додека таа е потребна. Поддршка пристигнала и од Велешката фондација за локален развој и демократија Фокус. Група на наши сограѓанки Велешанки дојдоа и побараа поддршка од фондацијата за да можат да му помогнат на јавното здравство во екот на епидемијата на COVID-19. Тогаш фондацијата рече дека тоа ќе го сториме заедно и навистина го правиме. Дополнително се шијат уште 2500 маски. 100 ќе бидат поделени на сиромашни граѓани од Велес и мобилните тимови на Црвениот крст, а во нивната изработка се активирани и десетина други волонтерки. На предната страна на маските пишува Велешанки за јавно здравје. Тоа е брендот под кој се реализира и оваа акција. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски.